денеска тоа владе. Јас не се согласувам со колегата од средното училиште Корчагин дека исклучиво семејството ова може да го превенира. Нема шанси. Денешниот стил на живот и денешниот начин на пак ќе речам прогрес веќе ги надминува Арсуски? Можностите и границите на семејството како такво. Пазете вие на пример, јас било кој од нас, веќе не е во состојба да оди во чекор со овие технолошки трендови. Може ме интересира, па знам, да речеме и за тие MMS и за Bluetooth и така натаму. Така да тоа ми е зборот. Сега треба една севкупна мобилност, една севкупна ангажираност и пред се она што го реков, едукација, да се почне уште од најмали години, баш за оваа тема, да не биде табу и да не биде на крај вака модифицира. Јас во петокот на јавната дебата што беше токму околу девијантните појави, кажав дека три фактори влијаат во појавата на овие во девијантните појави што се разговара за нив. Тоа е семејството, тоа е воспитно-образовниот процес и тоа е функционирање на правната држава. Јас како сега што го спомна семејството, не реков дека е само семејството виновно. Сите овие три фактори ако не функционираат заедно, не можеме ништо да направиме. Добро. Ајде, еве, Змијанац е наша темата, а вие ми ја потврдивте. Просветниот инспекторат до сега не е мрднал, не е посетил ни едно училиште средно да види... За оваа тема зборува. Змијанац, никој не реагираше, ни од... Никој не ја превзема одговорност. Добро. А тој чин се случил во училиште, во некој клас, во некој деление, значи се случило во училиште, нема превземање на одговорност од страна на директор, психолог, педагог, социјален работник. Директорите се вадат дека имаат малку луѓе, а има многу проблеми. Јас мислам дека тука има улога не само просветниот инспектор, туку и народниот правобранител може да реагира по службена должност, елементарно кршење на правото на детето, ако доколку неговиот идентитет се обзнани. Може би треба да реагира јавниот обвинител да се заплени тој видеоклип. Оно што сакам да кажам дека многу малку водиме грижа дека самите ученици, средношколци, можат за својата одговорност да говорат со саморегулација, со кодекс. Дайте им можност на учениците во гимназиите да си го регулираат звонењето на телефонот, присуството на телефонот за време на час, исклучувањето. Тие најдобро ќе го регулираат и ќе го почитуваат и ќе ја сносат одговорноста. Вака мислам дека ниту една законска одредба не можеме да ги присилиме на било кој начин. Еве гледате во Штип има пример каде што направиле анкета во текот на еден ден од 260 ученици кои имале или 230 телефони, 200 и покрај забрана ги носеле со себе. И ги снимале професорите. Башковски? Јас само би сакала да кажам како да ги заштитиме децата и адолесцентите од тие порнографски материјали, тоест од интернетот. Мислам дека и тука е клучот во некои од овие работи што дискутираме. Видејќи, децата имаат интернет, имаат своји соби и они работат на тоа, бараат, како да кажам. Сјавува таа љубопитност, радозналост, нели што е својствена на децата. Тоа потоа ги заинтересира и стануваат зависни. Таа зависност оди до таму да се почесто и подолго време стануваат присутни на тие интернет страници каде што ги има тие нели порно материјали. Доаѓа до едно отапување, до една десензитизација ние велиме, за да на крај да дојде до една дезинхибиција. Сакав да кажам и преска, ако на родителите уморни од 12 сата барање работа или не барање работа, ќе ги оставиме децата 12 сата да работат точно на своите компјутери без воопшто да воспоставиме комуникација. Но има едно друго прашање која исто така целосно. Не е само прашањето на забраната, туку и на слободата. Секоја слобода има регулација со забрана, но и секоја забрана ја ограничува слободата. Особено овој свет на глобализација и на компјутеризација. Србаков? Вие така, значи, технички може, како што не работи во универзал на мобилен телефон додека има концерт, така може во секој училиште да се направи да не работи мобилниот телефон. Меѓутоа не може да се направи да не работи мобилната камера, пошто тоа е мобилниот телефон се претвара во личен уред кој што е воедно и телефон, и видеокамера, и фотоапарат, и личен персонален калкулатор, и роковник, и све. Значи, мобилниот станува нешто поише од колку само мобилен телефон. Тоа што разговарат на телефон во училиште е различно, да може да биде подобро отколку ова што се случува со снимањето на ваквите клипови.
тој дел може да се забрани технички, да се ограничи, да во училиште не ги користат за телефонирање. Ајде, младите, меѓу слободата и забраната. Значи, во однос на ова прашање, сепак, значи, со земањето на мобилните телефони, односно недозволеното користење нивно во училиштето, се согласам со господината Донне, дека на некој начин звонењето на мобилните телефони би можело да биде регулирано. Меѓутоа, во однос на она другото, носењето на мобилните телефони во училиштето, сепак тоа представува приватна собственост на учениците, наместо да се стремиме учениците да им ги одземаме нивните мобилни телефони, може би треба да се осврнеме кон она другото кое што го говоре и останатите гости, кон едукација, соодветно едукација во однос на тоа што представува, значи, сексуалното образование и сите теми кои што се се уште табу, а за кои што средношколци се заинтересирани и не секогаш имаат можност да зборат со своите родители. Се однесува на тоа исто така, доколку мобилните телефони бидат одземени, тоа не значи дека проблемот темелно се решава. Може би се решило, значи, пренесувањето на... Ајде да не го поедноставуваме тоа на техничко прашање. Прашањето е од едукативно и социолошки аспект многу важно. А тоа е следното. Ние немаме ограничување да разговараме за табуи, а не разговараме. Не зборувам за тоа дали треба предмет сексуално образование. Но дали разговараме за сексот како нормална физиопсихолошка состојба и потреба? Па токму тоа е проблемот. И значи, оние предавања каде што би можело да се возможи такво сексуално образование, сепак, значи, учениците се делумно конзервативни и тие не се чувствуваат доволно слободни за да поставуваат прашања вистински да се едуцират во однос на темата. Значи, сепак, и доколку се кажува дека темата е таа која што е и дека не треба да постои табуа, дека темата може слободно се разговара на истата, не секогаш е така. Значи, сепак, учениците се ограничени, дали врз основа на околината и општеството кое што ги ограничува, значи, училиштето, семејството, значи, сепак постојат некои психички... Значи, сепак некои постојат. Зошто мислите дека на пример би било табу конзервативна средина да разговарате за пени, за пенетрација, за свршување, за оргазми? Што е тоа? Што инаку нормално е, ја гледам по реакцијата, нормална природна реакција и осмех на вашите соученици. Што е тоа што ве прави вас како млади да иницирате такви дебати? Ајде да поставам теза дека професорите или ние, родителите, сме конзервативни. Па, значи, да, проблемата со кого би ги воделе тие дебати. Сепак, значи, учениците водат сами дебати, верувате. Значи, водат во рамките на своите младински клубови во училниците. Меѓутоа, тие се уште се плашат за да водат такви дебати со своите психолози и педагози во училиштат. Арсуски Мироновска, критика за вас. Чумовски, дали може аз... Може. Значи, да. Кратко до гостите. Зборуваме за дебати. Зборуваме за тоа колку младите треба да бидат отворени, значи не треба да се плашат да зборуваат за она за кое што ти пред малку рече, но колку се компетентни овие педагози, професори, значи оние кои што се на вистински функции поставени, колку вистински се извршуваат работата. Значи колку тие овозможуваат да допрат учениците до нив. Добро, Мироновска, Арсовски, повелете. Што се однесува до овој дел, мислам дека е добро, барем за понатаму во биологијата, малце да се прошири овој дел во планот и програм, затоа што учениците кога учат за размножување кај животните, тоа е некако нормално. За растенијата исто така нормално. Е, која има и за човекот, значи таа анатомија што учат, може тука да се додаде оној дел кај што тоа ќе се свати едноставно нормално. Исто така треба на ученици да им се каже и кои се последиците доколку они порано стапат во сексуални односи. Значи, по нивното здравје е многу штетно. Тоа е во однос на тој дел. А што се однесува до мобилните телефони, верувајте, ни се случува да кога ќе земеме мобилен телефон, бидејќи е забрането за време на часовите да носат, мислам, да дзвонат мобилните телефони, и родителот, мислам, поединци, се бунат зошто мобилниот телефон не може веднаш да му се врати на детето, бидејќи тој мобилен телефон е многу скап. Не сакам да го сведеме на техничко прашање. Не е прашањето о мобилните телефони.
телефони мобилни ќе носат и ќе дојде време кога компјутерите и лаптоповите ќе бидат пред учениците и тоа ќе биде нормален комуникациски и цивилизациски тренд. И тогаш може би наместо со мобилни ќе гледаат на лаптопот, да речам условно. И лаптопот ќе се спали доволно малечок за да може да се носи и со тоа. Себе. Не е проблем. Проблемот е во тоа дали ние создаваме амбиент. Ве критикуваат младите дека нема дух на комуникација. Вие сами тоа го рековте. Дали имаме систем едукативен, дали имаме педагози кои се на тоа подготвени? Вака, ние сме училиште што има 1100 ученик. Имаме еден педагог. И да имаме 5 педагози, и да имаме 5 психолози, многу е тешко кога еден ученик ќе испратите кај педагог, а родителот ќе дознае дека вие сте го испратиле кај педагог или кај психолог. Многу тешко родителот го прифаќа тоа дека неговото дете е испратено кај психолог. Малте не сме го испратиле на психијатар. Значи, треба да се бара и тука овај одговорот на овие прашања. Овај психолошко-педагошката служба може да работи со децата, но не само ни туку и професорите. Верувате дека нема час каде што не се дискутира за одредени појави кои се едноставно така, не морални, туку едноставно појави кои се девијанти во самите училишта. Тоа се дискутира и на класните часови, тоа се дискутира на одредени предмети. Еве, да ги земе мобилните телефони. Ние сме свесни дека веќе мобилниот телефон е потреба. Значи не може да кажеме готово денеска нема да се носат мобилни телефони. Кај нас во училиште секој професор веќе вели добар ден, исклучете ги мобилните. Арсовски, вие сте педагози кои ги учите нашите деца предрасудите да ги разбијат. Мене да ме едуцирате како родител, моите предрасуди да ги разбиете. На вас лежи комуникацијата кога ние децата ви ги препуштаме 8 часа. Е тука е грешката. Зошто велам дека е тука грешката? Затоа што не можете вие да не ги препуштите на децата 8 часа и да велите детето ми во школу, јас воопшто не сакам да се грижам за него. Се случува ќе дојде, ќе го повикаме родителот и ќе му кажеме вашето дете 3 дена не било во училиште. Вика како не било во училиште? Што ние можеме тука да направиме? Ништо. А па после 2 дена доаѓа и вика дали може да ми кажете кои денови моето дете не било во училиште? Добро, Змијанец, ако на пример педагозите заради предрасуди, родители не можат или психолозите училишни тоа да го направат. Може ли една невладина организација како Детската амбасада да влезе во една едукативна кампања која би можела предрасудите и слободите да ги стави еднакво на тацна? Има две можности. Прво, како што кажав, многу малку се работи со децата после завршување на часовите. Значи нема, јас го нареков, има во училиштите граѓанско образование, има мировно образование. Ние спроведавме една активност со 5 мултиетнички клубови за ненаследна разработка на конфликти со граѓански активизам, каде што младите беа вклучени во конкретни активности од бришење на графити со насилна содржина до другарување, прослави, забави, кинопредстави. Она што сакам да наговестам дека значи покрај вошколските активности родителите имаат потреба да бидат уверени дека училиштето е безбедно место за престој и за образование. Никој родител не му паѓа на ум дека во училиштето ќе му се случи на неговото дете најлошото. Значи, мора да се внимава и на безбедноста на децата, мора да се внимава на стекнување на знаење моќ како можност децата не да стекнуваат знаење за да бидат богати и материјално обезбедени, туку за да се заштитат од несакани, да не бидат всушност манипулирани и да не бидат злоупотребувани. Ја мислам дека на децата им фали само доверба, почит. А тоа е веројатно сега доаѓаме со колегата Драган, отсуство на родителите. Јас не велам родителите, не сакам да кажам дека немаат, тие се клучни на грижа, љубов, почит, разговор и разбирање. Затоа отидовме со кампањата во градот 15 билборди со едно многу едноставно прашање. Дали денес го гушнавте вашето дете? Тоа е родителите се дефокусирани. Значи, кога ќе го прашате дали денес го гушнавте вашето дете, гушкањето тоа значи можност за разговор, за комуникација. Гушкањето е резултат на дефицит на љубовта или на хармонизацијата. И што е тоа што тогаш транзицијата го распоргува родителското ткиво или социјалното ткиво, па ние стануваме груби, во трката со времето стануваме анахрони, кон родителската грижа, кон образовниот систем и така натаму. Па баш така како што рековте, како што е транзицијата, некакво задоцнето повторување на процесот на првобитна акумулација на капиталот и се оди на тој принцип на
трупање на бројки, што би се рекло трупање пари, капитал, во школите, знаење, информации сами по себе, така од друга страна се и заострува оно што јас би го нарекла емоционалната неписменост.